И не си го гледал Снајперист. Текна ми сега на мувата. Да, он не го знае дека го имаме гледано. Нели, деки снајперистот е у Русија и Деки е снајперист од страната на Русите у војната у Украина и си има YouTube канал и се уклучува на ден-два директно од војната, директно од военото поле. Ама има една добра документарка, некоја америчка продукција е има правено, како што гледав, и оно ептен добро е има направен. Да, и не ги Вика, така прави видеа у кола, се снима, ги кажува сите информации. У Лада, мислам, некоја дека руска, ама слушаш од позади, оно, он ладен, раскажува работи од претходниот ден, што биле на фронто, колку од нивна страна утепале луѓе, колку тенкови уништиле и у колата улегна муа и вика: "Не ќе мај да убијам и муата", вика, денес. Не, вика, ова сигурно су ми руси, не, украинци послали, не ќе да убијам. Да. Многу и за моралот, него. А? Приказката или Како? Од морална перспектива, тоа што се случува. Емоциите за тоа или не? Не. Многу ладен. Не, он е многу ладен и дури мисле дека праве добро он и како у смисол, ја не убивам обични луѓе, туку само вооружени. Ама треба да го гледат и да го заследат за малце да осетат уствари каков мајндсет има. Да. Малце различен. Да, да, да. Не, па тоа Па нормален нормално е човек да бидеш различен, не може да да го прави. А сега онако се врати у, тоа не е кривично некако. Да, кажа дека не може да се врне у Србија. Србија. Да. Србите ќе го гонат него? Да, ќе го затворат. Мислам и кај нас дека има таков закон, дека ако странски платеник војуваш у некоја друга држава, дека директно кога ќе дојдеш тоа го сметат како кривично дело. А зашо фрижидерот престана